Постојат датуми кога треба да се подсетиме на историското минато, постојат личности кои со своите дела поставиле траги во историјата за да ги паметат идните генерации. Денес, 4 јануари, е еден од датумите на кровавата историја на македонскиот народ, кога треба да се присетиме на народниот херој и македонски национален деец Мирча Ацев, чиј име го носи ова касарна. Мирча Ацев е роден на 20 октомври 1915 година, овде во село Ореовец, Прилепско, и своето детство го поминува во своето родно село, на полјанката со своите врсници, понекогаш на нива со домашните, понекогаш седнат да нежи туто. Преку кажувањето од своите занедовите предци, рано ја сознава вистината за стремежите и страдањето на својот напатен народ. Основно, четирикласно училиште, завршува во Ореовец, а потоа го продолжува образованието во Прилеп. Во Прилеп се запишува да учи во гимназијата, но тогашната влада донела решение за затворање на сите полни гимназии, освен во Скопје, Битола и Штип. Во учебната 33-34 година се запиша во пети клас во Битолската гимназија. Меѓутоа, тој уште во Прилеп имал можност по лична иницијатива да се запознае со напредната литература и печат и да се формира во противник на тогашниот режим. Гимназијалците од Битолската гимназија Кришум од рака на рака си предавале книги и вестници од постари по нов датум, истрошени полураспаднати хартии кои им влевале надеж за слобода и држава на македонците. Во Битола Мирче влегува во тајните револуционерни кругови заедно со своите најдобри другари Борка Талески и Кузман Јосифовски Пит. Тука Мирче го поврзал своето фамилиарно минато со своето револуционерно дело. Матурата во Битолската гимназија ја положио во пролетта 37 година. Есента истата година се запишува на правниот факултет во Белград. Таму стапува во контакт со скоро сите македонски студенти и ученици: Кузман Јосифовски Пит, Борка Талески, Кочо Рацин, Страшо Пинџур. Најчесто се собирале во душенот на Коста Циривири и таму разговарале за минатото на својот собствен народ, за комунистичката идеологија која ветувала слобода и држава за македонците, а од очите на сите им бликал пламен. Во Белград из неговите раци поминувале безброј конспиративни материјали, забраните политички вестници, летоци, пропагандни материјал, брошури и книги. Комунистичката идеологија му влегла под кожа. Пролетта 39-та станал член на Комунистичката партија на Југославија. Од тогаш добивал по конкретни задачи. Бил задолжен за организација и раководење на студентската колонија во Охрид. Во летото 39-та во градот ги формирал првата партиска организација и првиот местен комитет на КПЈ. По почетокот на 40-та година бил испратен на илегална работа како партиски инструктор во Скопје и се до 6 април 41-та година престојувал во градот. Тука ја организирал партиската техника на Покрајинскиот комитет и заедно со Страшо Пинџур го подготвувале печатењето на партизанскиот орган на вестникот Искра. Во исто време, во Прилеп ги собира и организира младите прилепски патриоти, на кои им одржал еден говор за револуционерното минато на македонскиот народ, за илинденското востание и за светлата иднина на Македонија. Пролетта 40-та година во Прилеп формула местен комитет на Скопје. Во еден обид за печатење и растурање на летоци во Прилепско, за повик на вооружена борба на македонскиот народ против окупаторите, во јуни 41 година бугарските агенти го откриле Мирче дека е активист на комунистичката партија и револуционер. Од тогаш неговиот живот се менува. Тој преминува во длабока илегала, а по него бугарските окупаторски власти распишале потерници. Започнала борбата против окупаторот, борба за слобода на македонскиот народ, за самостојна македонска држава. Во почетокот на септември 41 година формиран е Покрајинскиот штаб на вооружените единици за Македонија. Во штабот влегле Михајло Апостолски, Цветко Зуновски, Мирче Ацев, Страшо Пинџур, Лазар Колишевски. Овој штаб во 42 превраснал во главен штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија. Мирче е постојано во движење од град во град, од село во село, заедно со својот другар Кузман Јосифовски Питу. Целосно се предал на ослободителното дело и борбата. Како партиски инструктор на Покрајинскиот комитет, ги обиколувал партиските организации во повеќе градови на Македонија. Конкретно, бил задолжен за партиската техника, за документацијата, преписките, пропагандата. Сосема случајно е уапсен на 19 декември 1942 година во Велес, заедно со Страшо Пинџур. По долго физичко измачување во областната полициска управа во Скопје,
без судски процес, после зверско мачење, Мирчајцев и Страшо Пинджов биле убиени од бугарската полиција, а нивните тела биле фрлени низ прозор на 4. јануари 1943 година во Скопје. Во чест на Мирчајцев, првиот батальон на Народно-ослободителната војска на Македонија, формиран на 18. август 1943 го добил неговото име. Овој батальон е јадрото за формирање на армијата на Република Македонија и денес 18 август се слави како ден на армијата на Република Македонија. Света должност е да се сака и брани татковината, но најсвето нешто е да се даде животот за неа. Мирчајцев е еден од плејадата борци, народни херои, кои го дадоа својот живот за Македонија. Мирче загина, но не престана да живе. Остана во песните и легендите, во молчаливата бронза, во книгите, во нашите мисли. Денес го одбележуваме патронатот на касарната и со задоволство можеме да истакнеме дека сме горди што го продолжуваме, што ги продолжуваме светлите традиции на нашето минато. Ќе направиме се да името на народниот херој Мирчајцев остане во меморијата на младата популација и идните генерации. Неговите идеали за храброст, херојство, пожертвуваност и патриотизам кон собствената држава, како да се пренесеме на сегашните генерации, како и тогаш, така и сега, задачите и обврските се големи, а целта е иста. Сите ние сме во функција на државата, а со нашата храброст и патриотизам и секојдневните активности и ангажирање го докажуваме и тоа. Да живее армијата на Република Македонија! Да живее Република Македонија!